После 12 години целосно игнорирање на состојбата со загадувањето на воздухот во Прилеп, новата општинска администрација, предводена од градоначалникот Илија Јовановски, реално и објективно го отвараат прашањето за тоа каков воздух дишеме и мерки што треба да се превземат. Општинската организација на СДСМ Прилеп го поздравува првиот чекор во справувањето со аерозагадувањето, а тоа е поставувањето на мерен инструмент за присуство на штетните PM10 частички во воздухот. Уште повеќе што во наредниот период, како што најави градоначалникот Јовановски, ќе бидат поставени дополнителни 20 до 30 мерни инструменти на повеќе локации во градот, со што ќе добиеме прецизна слика за загаденоста на воздухот на целата територија на општината и пред се кои се причинителите за загадувањето. Со точни податоци за загаденост и изворите на загадувањето на воздухот во нашата општина, конечно ќе можат да се превземат и конкретни мерки за долгорочно подобрување на состојбата со воздухот што сите ние го дишеме денес. Во тој контекст, со гасификацијата на градот и најавите за набавка на нови автобуси на метан, ќе се намали употребата на огревно дрво, на јаглен и нафта за грејење во институциите и домаќинствата, а граѓаните ќе имаат можност за поголема употреба на јавниот превоз наспроти приватните возила кои исто така загадуваат. ВМРО ДПМН и екс-градоначалникот на општина Прилеп Маријан Ристевски 12 години свесно го игнорираа проблемот со загадувањето на воздухот во Прилеп, со што го доведоа до прашање и здравјето на сите граѓани. За трагедијата да биде уште поголема, ВМРО ДПМН ги лажеше граѓаните дека воздухот во Прилеп не е загаден. Парите на граѓаните наместо на мерки за намалување на загадувањето и обезбедувањето за почиста животна средина на граѓаните се трошеа на сомнителни тендери за кои сега се покренуваат и кривични пријави. Благодарам.